Временска прогноза на телевизија Телма. Во текот на утрешниот ден не очекуваме некоја поголема промена на временската состојба, што значи утре ќе имаме променливо облачно време во предпладневните часови со подолги сончеви периоди, а во попладневните часови утре ќе има поголемо зголемување на облачноста, а во вечерните и ноќните часови со локални и повремени врнежи од дожд. Дневната температура нема многу да се менува, така што и утре ќе се задржи релативно топло преку ден, а ветерот слаб до умерен од јужен правец. Скопје максимум до 20 степени, како и во Куманово, Велес и Тетово 19, Гостивар 18, Мавро утре со дневна температура до 12 степени, како и во Крушево. Прилеп 17, Битола студено наутро само 1 степен, но овде топло во текот на денот до 18 степени, Дебар утре максимум до 19 степени. Во југоисточните делови од земјава максимумот ќе се движи околу 20 степени, овде ќе биде пријатно топло преку ден, Евгелија до 22, како и во Дојран, Струмица 20, Кавадарци, Демир Капија 21, во Радовиш утре пријатна временска состојба и температура максимум до 19 степени, како и во Свети Николе, Штип 20, Крива Паланка 17, Виница утре максимум до 18 степени, Берово минимална 0, максимум овде до 16 степени. И во текот на следните денови ќе имаме променливо облачно време, но со локални врнежи и од дожд во четврток нешто послаби, а во петок и сабота локално очекуваме да има и нешто поинтензивни процеси проследени со грмежи. Максимумот нешто сличен на денешниот, четврток до 20, петок 22, сабота се уште ќе биде релативно топло, максимум до 20 степени, но забележуваме благо опаѓање кај дневната температура која ќе продолжи и во недела. Со оваа информација се одјавуваме. Пријатно!